Како правилно треба да се мијат рацете за да се заштитиме од коронавирусот? Колку долго време треба да трае миењето? Дали знаеме правилно да се миеме? Како се поставува и како се вади заштитна маска? Одговорите на овие прашања ги дознаа учениците од Основното училиште „Панко Брашнаров“ во Велес. Веќе неколку дена тренери и волонтери на Црвениот крст одржуваат едукативни обуки за хигиена и за заштита од коронавирусот за најмладите во основните училишта во Велес. Веќе два дена во Основното општинско училиште „Панко Брашнаров“ одржувам едукации за хигиена во ковид пандемијата со деца од второ одделение. Најчесто се работи за едукации во вид на приказна, во вид на боење со бои, учење на основните принципи на хигиената во ковид пандемијата во вид на носење маски, користење на дезинфекциски средства, ставање на правилно ракавици, држење на дистанца со цел да се зголеми свеста кај младите. Целта е преку правилен начин на хигиена да го намалат ризикот за пренесување на вирусот или пак факторот на заразување. На првиот ден од обуката биле одржани две сесии на кои што биле опфатени околу 30-тина ученици. За мое големо изненадување беше што децата се доста упатени во оваа состојба, доста знаат, исто така доста ги практикуваат мерките, имаат големо познавање, така да ми беше задоволство и чест да работам со такви деца. И оваа работа продолжувам да ја работам во следниве две недели, исто така со трето одделение од „Панко Брашнаров“, а понатаму и со другите основни училишта. Надлежните дополнуваат дека предавањата биле прилагодени за возраста на учениците и за нив биле доста интересни. На истите биле почитувани сите мерки и протоколи за заштита од коронавирусот.